На локалитетот Црквиште на падините на Плачковица, локација што со векови важи за древно свето место, каде пред шест века била изградена црквата посветена на Свети Спиридон, планинарите од Штипското друштво за планинарски спортови Лисец со иницијатива за изградба на нова црква до темелите на претходната. Црквата би била некаде 10 на 5 метри. Динамиката на градба, планираме што побрзо да тврдата градба да се заврши до пред Нова година, додека временските услови се погодни за градба. Можеби ќе ја изградиме и до Нова година, можеби и дел ќе остане за наредната година. Дали ова ќе биде дел од планинарската и туристичка понуда на карбинската општина? Значи, ние имаме една прекрасна соработка со општина Карбинци, така да и ова сега што, ова како иницијатива за изградба на оваа црква е исто во таа функција. Тесната соработка на планинарите со општина Карбинци се огледа со грст реализирани проекти на падините на Плачковица. Веќе во финална фаза да се развие тој целиот регион на Плачковица, од планинскиот дом до изградба, односно реконструкција на кровот, правиме еден спортско-качувачки центар во близината на планинскиот дом. Патот се веќе ќе се доасфалтира до самиот планински дом, со многу партнерно уредување околу планинскиот дом, многу уредување на многу планински патеки, кањони кои гравитираат на овој дел на Плачковица. Ктиторството за новата црква е на Димитар Санев и Трајче Алексов, кој живее и работи во Австралија. Алексов е еден од ретките Македонци кој бил член на повеќе алпинистички експедиции на Хималаите, како и во освојувањето на највисокиот врв на земјата, Монт Еверест.